Може? Да, да, слободно. Добро, благодарам. Почитувани медиуми, почитувана македонска јавност. Денеска сум во посета на мојот роден град, Велес. Како посета, како една од редовните посети кои што ги имам како министер за култура. Денеска бевме на неколку локации, всушност да го видиме целото културно наследство кое што го има градот Велес. Бевме во манастирската црква Свети Димитрија, каде што всушност има истражување, има конзервација и реставрација. Неколку години претходно биле во застој тие работи, но можевме да видиме некои активности кои што се случуваат сега во овој период. Потоа направивме посета на куќата на Рацин, куќата на Џинот, каде што сме сега, и куќата на Васил Главинов. Она што можев да видам од посетата од овие три куќи е дека се веќе во некоја кондиција на која што реално ќе им биде потребно освежување и обновување. Направивме увид и ќе направиме анализа да видиме што е тоа кое што ќе може во иднина да се помогне. И еден од аспектите кои што ги отворивме, да не заборавам дека го посетивме и музеот, тука со мене се директорот на Националниот конзерваторски центар и директорот на локалниот музеј од Велес. Ги разгледавме сите можности како да се прошират овие капацитети, но многу повеќе, значи, едното е материјалното, втората работа е како може овие куќи да бидат отворени постојано за посетители и да видиме начинот на стопанисување, бидејќи еден дел од овие значајни куќи се под музејот, локалниот музеј, а некои куќи ги стопанисува се директно под градот Велес. Така да, после овој увид кој што ќе го направиме, ќе направиме една добра, солидна анализа и ќе видиме што ќе може да се случи за наредната 26-та година. И од овде уште ќе ја посетиме куќата на Пасиеви, која што моментално има некои активности, но имаше и некој мал застој, па ќе видиме до каде е состојбата таму.